Во минатото политичарите почнувале и работеле од горе кон доле, а не од онаму каде што треба, тоа е од темелот, па да градиме нагоре суштината и она што значи навистина сериозен проект кој што ќе остане. Сериозни се инвестициите кои што ги направивме во инфраструктурата. Сериозни се инвестициите кои што ги направивме со образовни политики. Сериозни се индикаторите кои што ги имаме во делот на економијата, каде што од еден слободен пат ние дојдовме до шест квартали каде што имаме раст на бруто домашен производ од 3,5%. Ние имаме сериозни инвестиции во делот на дигитализацијата. Нешто за што многу говоревме, каде што е тесно поврзано со она искоренување на корупцијата во институциите или во јавната администрација. Имаме сериозни инвестиции во делот на социјалната политика, сериозни инвестиции имавме во општините, во оној регионален развој кој што го направивме со оние 250 милиони кои што ги поделивме се со цел да се развијат општините, да кажат граѓаните кои се неопходните проекти. Имавме сериозни инвестиции во делот на бизнис секторот, на компаниите исто така. Така што мислам дека секогаш мора и треба да работиме кон подобро нешто. Тоа е нормално и одговорно да го каже секоја една влада, затоа што треба да се стремиме многу повеќе од тоа што го имаме во моментов. Но мислам дека успеавме да направиме добра консолидација, успеавме навистина да покажеме едно друго ниво на посветеност и работа во рамки на институциите и една сериозност која што навистина граѓаните мислам дека ја ценат. Незалудно се оние анкети каде што поддршката на владеачката партија и на коалицијата во целост има навистина пораст дури и по 2 години владеење. Обично, знаете, после определен временски период, секоја владеачка партија почнува да и опаѓа оној, би кажал, процент на доверба која што го имала кај граѓаните. Кај нас состојбата е сосема спротивна.